По тринеделна стагнација на бројот на заболени од ковид-19 на подрачјето што го покрива Центарот за јавно здравје од Кочани, регистриран е нов позитивен случај на коронавирусот. Се работи за жител на селото Жиганци, вработен во конфекцијата во Штип, во која во изминатите два дена беа регистрирани новозаболени лица. Во текот на денот се тестираат и други лица кои се вработени во штипската компанија, а за кои допрва се очекуваат резултатите. Според досегашното искуство, можно е бројот на новозаболени да се покачи, кратко информираа од Кочанскиот центар за јавно здравје. Досега во регионот на Кочани беа евидентирани вкупно 31 заболено лице од ковид-19, а пред два дена успешно заврши лекувањето на последниот пациент кој беше позитивен на вирусот. Во почетокот на април почина 40-годишен маж како последица на болеста. Инаку, во изминатото деноноќие на ниво на држава биле направени 661 тест, а откриени се нови 52 лица заболени од вирусот. Од нив 26-мина се од Скопје, девет од Тетово, седум од Штип, шест од Куманово, двајца од Струга и по еден од Кочани и Велес. Исто така регистрирани се и 30 оздравени, но и четири лица кои починале, од кои две се од Скопје и по едно од Тетово и Велес.